ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ не може да се разберат околу спомениците кои треба да се постават во Скопје, како последица од последните случувања крстот во Бутел и двоглавиот орел во Топанско поле. Градоначалникот на град Скопје, Коце Трајановски, на новинарско прашање дали ќе има промени во одлуките на Советот на град Скопје за двоглавиот орел во Чаир и крстот во Бутел, одговори дека тој не е надлежен за ова прашање. Советот дискутираше за тоа. Советниците, значи, дискутира и се донесе такви заклучици кои што се донесува. Ние кажавме дека тоа не е во наша надлежност, кажавме дека градот Скопје нема градежна инспекција, дека градежната инспекција е во надлежност на општините. За жал, јас барам градот Скопје, меѓутоа не успеа да добие, да барем на булеварите кои што се во надлежност на градот Скопје, да се добие надлежност да има градежна инспекција, доколку некој неовластено, значи незаконски гради на булеварите, да можеме тоа да го спречиме. Во врска со плановите за поставувањето на трите споменици на албанските историски дејци во рамките на проектот Скопје 2014, Бекимнезири рече дека ќе прата делегација во Италија за да видат докаде е процесот на изработката на спомениците. Делегацијони башкими демократик пор интегрим, улхечен га министреша пор пуштетит локал, до јет на визит кса јаве донатан на Итали, ку пресе афрми да шовим се кој јам понимет, еде да сигурохет чешче транспорти, да бисуем се кео чешче до джиде чумчпет. Нук мунтју трегој афат таш делегацион и башкими демократик пор интегрим, кът јав до јен презент атје, до и шовим понимет, да до организоин аспекти на транспорти прта сел на Република на Мачонис. Спомениците на Пиетер Богдани, Јосиф Багери и Неджата Голи треба да се постават на одредени локации во Скопје. Ова прашање веќе неколку години не е решено, а ниту скулпторите на спомениците не знаат кој е вистинскиот проблем.